Потрагата по луѓе кои се занимаваат со редкости не донесе во населбата Стрежево. Нова населба која за неколку години никна на просторот во близината на Горно Оризари, односно во годините кога почна да се гради големата брана на Стрежево. На поранешниот слободен простор денеска има редици новоградби, од кои некои се изградени по последната мода на урбаното градителство. Луѓето тука имаат добри услови за живот, мирен, спокоен, а би рекле дури и идиличен. Живот кој на луѓето им овозможува, освен секојдневните работни обврски, да се занимаваат и со дополнителни активности. Слушнавме дека тука живее и човек кој се занимава навистина со ретка уметност. Прецизно изработува предмети од дрво и со уште поголема прецизност ги внесува предметите во стаклени шишиња. Прави нешто со што не може да се пофали, речи си никој, на поширокиве наши простори. Јас сум Кузмановски Илија, роден во село Лесково, Димиркисар. Као дете сум донесен во село Билјаник, мал 5 години. 42 година сум отиден во Билјаник као дете. И во тоа време немаше ништо као сега, што има. Тогај што правевме ние деца, игравме, а имав стричеј веќе с души и тие работеа. Тој татко ми беше шнајдер, дедо ми. Стрико ми по татко ми што беше веле, тој беше тој ги правеше оние чезите што беа со два, со еден кој, со две тркала. После чепкаше овие пајтони, па тулумби клаваше. Тој многу врсти работеше работи. Најмалио што им беше овој што беше другиот по него Василе, тој беше до Грамаджија. Сега син му работи Драган. Тамо, а јас имав љубов према Трајко, најмалио што работеше цвеќиња праеше од дрво. Почнав јас прво и прво тоа, да кажувам ја на све друго како. Тогај немаше ни во Билјаник, ни дрво, ни ништо. Дедо ми од Димиркисар се селеа во Новаци. И тогај тие имаа прачки од лески и од дрен. Ме натера стрико ми дом да земам од дома прачки на кај овците ши чувавме. Јас дете 5-6 години, 7, не знам колку имав. Тие делка е со еден цане, цане, 20 да прават светиња. Бе, дај и јас да прам, реков, тие не му става. Е, после ми дадоја, почнав да прам светиња и така си почнав си работев. После тоа, ко понарастив, почнав да делкам други работи, да измислувам. И до ова нешто вака дојдов сега. Сега не, и порано бев таксиста. Возев камион мој, комбе моје,
си возе. После па, ко батали в тоа па, си почнав нова работа и се еве, нова работа останав. После бев во Германија, бев 4-5 години, во Франција бев 2,5 години, во Париз. От таму кога си дојдов, почнав со такси и така, пак и батали в таксите и се запослив во Рек Битола. Работев 18 години таму и овој прстот таму го скинав во Рек. И од Рек зедов пензија и си почнав па новие работи, си работам и не знам, дур сум жив, мислам, дур можам ке работам. После, шо ке биди, не знам како ке биди, како ќе успеам. Сам си измислувам овие работи што можам, ако ги смислам и другата ден одма ги почнам да ги прав, мора да ги совршам. И така до овие дојдов до овие работи. Ова го измислив така, ојдов прво гледав сад кулата, дали можам да ја направам и извршив една проба, успеав ја направив. После си мислев коли запрежник, ово што правеше стриков ми, тие работи коли и чези, почна и чези прам, тоа и тоа не ви кажав. Чези исто прам, со еден конј, а еве овие се со едно конјче. Може и со два да биде. Е, сега покушвам Python, сега сакам да покушам да направам Python, ако можам, баш го гледав не на свадба овде дојде, кеше, баш сега кеше седиме. И мислам дека ќе го совршам, па ќе видиме натамо, ако бидам здрав и жив сам. Овие што ги прам шишињата ми ги земат во за овие за роѓендени, за крштевки некои кои прат ги зема. Најпоке имам негде имам даено околу 6-700 парчиња во странство само. Тие ида кај мене ги зема. Досега не сум сум во новини пишан вака, не се имам снимано, не има снимано нигде. Дома само ова внуката што има слигано слики, и друго немам ништо. И си работам уште. Сега имам пак порашки за Шведска. Имам, не дојдоа летово тие, не знам што. А ми се јавуваат дека ќе дојдат. Еве и за ним имам припремано сега.
И навамо пак мислам да продолжам да работам, ете си, ќе си работам вака полека. Не ме брка никој, обавези немам према никој за тоа, за ова време. И најпоке ми ги барат овие странци де швида, нашиве и тие, ама нашиве сака, а дома пари немаат многу. Тие. И така негде успевам со ова работа, добро ми е. Колку ќе биде, не знам сега натаму. И мислев шо можам во шише да ставам, ке измислев, ако можам нешто да измислам за се стави во шише, и одма станувам со вајлето и си кром овие дрвца шо се. Ова, од ова ке прам нешто, едно конче и, или еленче, и еленчиња прам исто. За запрегани исто вака, може да се покаже ова. Е, вака еленче со кола да биде. Исто, Дедо Мраз ќе се вози внатре. Ова дрво, ова е само црница дрво и од багрем може, ама повеќе работам од црница. И багрем случајно, и тоа е испитано дрво е, за можеш да си туриш ракија во ова шише и да си пиеш жолта ракија од ова. Нема никакво дали се прајат буриња од црница, од ова, од багрем. Према тоа јас почнав да работам и ми е успешна работата. Ми бараат, имам побарувачка. Е, некојаш нема да дојдат, некојаш ќе дојдат, па кој ќе дојдат, ќе нема може и направено. И така, ќе ме почека, ќе му направам и тоа. Пев еднош во на... кај парко наше за изложби, речи јас. Е, со ен турчин од Турска дојде ме зеде и ги гледа сите многу убав, како можеш да успееш ова, ме прашува, ја му кажувам. Што така, имам мерак, волја моја, ако немаш волја, не можеш да работиш на ова работа. Треба, некој вели, јас ќе го направам и му давам да прат. Му имам давано. Готов сам да го стави во шише и на доктор и во Тешево, ама не може работа да даде. Тие треба да работам многу како јас што работам. Скоро еве јас се набрам 48-9 години кај што ги работам се овие. Мислам. Е, сега да видиме здравјето како ќе ме служи. Многу трпение, треба да не грешиш во некој, ако грешиш не можеш после да го составиш, ако не мое место до кај што ќе направиш грешка, луѓе сме. Например, ова треба да оди најдолу, јас ќе го оставам за најгоре, тоа најдолу не ми пасува после. Па поново, ако не можам да ги извам, ќе оскршам шишето, па друго ќе му ставам. Шише друго барам. Оти ова, ако ќе закисни внатре со она, не можеш да го извеш однатре. Никако. Оти јас со ракија ги монтирам овие, со ракија се монтираат. Еве, има уште малце воде, се знае оно. Све. После ги плакнам убаво. Со ракија исто, вода не смеам да му турам во ними, одма ке фатим увлија. И због тоа само со ракија ги монтирам и сум успешен во оваа работа. Ако смислам нешто пак, поново, и тоа ќе го ставувам во шише. Еве, тука имам шишиња, вакви ми носат и докторите и сите ми носат. Овој Торковски стално докторо ми носи дој. Па се снаоѓам, има од овие. А во друго шиш имам пробано во округли, во него не може. Иако е, ако не е бело вака, не може да се гледа внатре. Тие не ги употребувам што се кафеави шишиња некои. Барам некои помодерни шишиња. Ама нема овде кај нас, не можам да згодам некои такви работи.
и мислам дека на све што ќе ја помислам во ноќта дека ќе го успеам. Барам си мислам така во тоа. Не знам како ќе биде се времето, како ќе ме чува. Тоа е најбитното. Ево, до вас е што ќе дрвце, може да се направи елен, конче, магарче можам да направам, а и човек да направам или женска или машки кој од ова дрво. Вакви се тие дрва ги правам прво. После овие други си ги бичам за внатре. Може да му се покажат и овие, не. Мене ме вика или уметник го поради ова што ги работам овие работи, друг нема што ги работи овде кај нас. И ко бевме Југославија цела, тога едино бев јас. После најдов еден дневник, земав, прочитав дека во Штип некој млад човек, дете младо, не запослен, а инженер, и почнал да делка и тој само фигури како ова. Ги клавам во шише мали, без постолје, без нешто така ги пика. И ме интересира шо едов и кај него, во Штип, па му покажав неколку пати, ми се јави после и јас го барав, па не беше достапен. И така изгубивме, не знам шо напред, дали работи нешто или пак исто така си тера. Плочки редам, иначе овие природни, јас сам по природата водам, природно. Ќе се види и то. Таа ми е и со шишињата, и пензијата, друго ништо не работам. Имам побарувачка, доста е, колку за мене, добро е. Други немам наследство, тоа едино ми е жал, што немам наследство. Младите некат на оваа работа, му и поканувам, барав деца за да вака мали да дојдат. Ама не се нафаќат на ова. Нема љубов, нема, не знам, не се интересира, да се интересира, тоа е друго. Јас на овие очите му ги прам од Мониста внатре. Од Мониста мали, они е ситни Мониста, што се на све тоа и во носо, што треба на овие да се гледат. Не? За ова, за сад кулата ми треба да ја монтирам, мислам со една ден да има, пет дена мора да ја работам неа. Една ден ќе ми одземи монтирањето. Тоа е 6 дена во сад кулата. Во овие вака исто фигурата, една фигура не можам на ден да ја направам, само фигурата. Било женско или машко. Машкото побрзо се прави него женското. На ова после масичето и тоа, после заставување, треба све да се земи под мера, под милиметар, за да можеш да го ставиш. Ако направиш поголемо, не може никако да оставиш натре. Све под мера си оди ова и оловка внатре не се употребува, лепак не се употребува, шајче не се употребува во него. Во шишето да си пија ракија природна шајчињата, Рјосват, лепа го ќе се растури.
покрај другото, еве што работам, еве и овие цвеќиња од дрво, од дрен, природно е, лепак нема, све е природно, лепак, шајче, ништо не постои како што го гледате, така ги прам овие. Еве имам тука и печат мој, све имам на ова. Тие се работи. Еве и викендица една имам праено и да се види. Еве тие работи. Од ова е сето од кибрит од ова. Од клечки кибрит све. Еве се овие сите дрвца да ги редам така, па ако нешто ми текне му цртам, ете врат има тука, може да се видат и тие. Шок е нешто преку времено, еве и ова ги прам, ова е фамилија, а, женско, машко, па имаат еде тука две ќерки и двајца машки имаат тие. Еве ако може да се види. Такви работи ги прам, шок е нешто ми падни на памет, што можам да направам, ги прам све. Овие работи. Други работи, нешто ако измислам, пак ќе си работам, ќе ги прам тие, дур можам. Кој ќе не можам, нема на кој да му предам. Кој може после нека гледа од ними нека работи. Секој, а може да проба кој сака. Нема да го оставам така, ќе му покажам како треба, кој има љубов према ова работа и ќе си работи. Е, сега ќе му правиме овде лицето. Овде ќе види косата на ова. Овде ќе му видат рацете. Али мора да се успее она што се работи, треба да се успее. Е, сега, шеширо му се прави. Ова ќе оди исто паво шише. Масиче с полчема ќе му направи една женска уше. Две столчиња ќе има и женска.
Не, оди прозова работа. Само со овие килнерче, милнерче, таква работа. Сега ќе вам да си взема мала кушида. Добро е. Е, сега можам и костум да делкам нова. Да види иста ваква фигура, само ќе биде помала за во шише така. Е, сега, куќе ми се смачи од она работа тамо, што ја работам, после малце да земам од ова зелениловко да прошетам и да си видам во бавчата, ајде имам тука све, уште имам пиперки, имам патлижани уште, еве има до Божик сигурно, еве тука новие корење, сите имаат пипер. И така го минам времето, малку пак ќе влезам после да работам она другата работа, што е прецизната. Овде сега влегов само да ја одморам душата. Суморив со тоа, мозоко ми се мели, некако ми се врти. А затоа влегвам тука да видам што е, како е. А овие, има пиперки да јадам доволно. Од мај месец, од 15-ти јадам пиперки. Патлижаните малце покасно стигнува, не е со пиперките. Овде сега одморам душата малце. Еве ова ќе го намонтираме сега. Треба малце да се заврти. Стакло може да се скрши. Таман ќе го направиш, може да се скрши.
само со, со дикат, ја? Е, сега, јас ќе покушам ова да го извадам и ако успееме да ставиме в шише, поново. Прецизни алати треба секакви подолги, покуси, секакви алати. Ах, ќе видиме сега, еве. Сега не може ова да излези по никој начин, по тие се ова е здебелен малце и тај не, нема са шанса, нема простор кај да излези. Сега ќе покушаме на друго, да видиме. Јас сами овие си ги прам, алатите, кој како ќе ми потреба и така си прам алати. Сам си ги прам. Ако треба ќе го искривам, ако треба ќе го исправам, тоа е. Кој ќе притреба, па ќе озавиткам. Ако не се скини, ако се скини други. Ова куќа е праена, не ова куќа, сите овие куќи се пред 12 години праени од дрек Битола, Билјани кона селбата шо е. Овие куќи ги добивне, а ова другото, што гледате сето, јас ги имам праено. Плочки, овие све ги имам јас редено овака што гледате. Јас и овие плочки, ама не ги редев, син ми ги редеше еден друг. Јас сум љубител на уметноста на ова природата, ова све е природно, камен. Јас си го носам од Сувополе, Кичевско, онамо, со кола и сам си го работам ова. Нешто сум заљубен во него, као што сум во дрвото, исто и во ова природата. Све природно работам. Ова ми е фурниче тука за леп печење, ова е другото скара, за и за прасиња може, за јагниња, зашто сака тоа. Е, сега имаме те павуше на лагер тука плочки. Не, еве тука ке видите. После кога ќе снемам паси набавувам, ако не можам да набавам, ќе си ги купам овие плочки. Еве, тука овие се природни све. Е, еве те овие плочки. Долу имаме црвени, не може да се извадат тие плочки. После јас поќе врстет и бели таму имам на тоа малце уше. Скроз бели, од белутрак. И ги лепам, ова сум сега во ние да го лепам, онде дова моето шо е, да биде, да се знае до каде е ова место моје.
Ова беше средбата со Илија Кузмановски, човек кој ситни дрвени вешто изработени предмети со уште поголема вештина ги внесува низ тесните отвори на стаклените жишиња и така прави уметнички творби што безусловно можат да бидат добар украс во секој дом. А и уште нешто, занимавањето со оваа уметност на вистина нуди душевен мир и спокој.